На градските власти не им се допадна сликата од дивите депонии кои никнуваат низ Скопје, ниту реакциите на граѓаните кои стравуваат од еколошка катастрофа во градот, па испратија соопштение преку кое се правдаат за сработеното. Само во првите 6 месеци јавното предпријатие Комунална хигиена според нивните информации дневно собирало по 411 тони отпад. Направени се 14.649 тури, односно во просек по 81 тура дневно. Во однос на 2017 година, количеството на собран и транспортиран отпад во 2018 година е поголемо за 1887 тони, како и бројот на турите кој е поголем за 340 тури. Во овој период расчистени биле 855 кубни метри диви депонии составени од градежен шут, земја, гранки и отпадоци. Од страна на екопатролата дополнително биле откриени и расчистени 485 кубни метри разновиден комунален отпад на повеќе локации низ градот. Пишува во 6-месечниот извештај на предпријатието. Дополнително од градот се пофалија со нови 2 возила за поефикасна работа на комунална хигиена, како и со вкупно 207 нови контейнери како замена за дотрајаните. Но во ова соопштение изостанаа податоците за финансискиот дел од работата на јавното предпријатие Комунална хигиена. Според последните информации објавени месецов, одржувањето на хигиената во Скопје чини 8,4 милиони евра. Предпријатието кое има монопол врз одржувањето на градската чистота за половина година бележи добивка од 386.500 евра. Интересно е што оправдањето од градот доаѓа непосредно по објавувањето на репортажата на 1 ТВ во која се забележува ужасната слика во градот и околните населени места. При обиколката на Скопје општина Шуто Оризари се покажа како една од најкритичните. Тоа беше поттик за градоначалникот Курто Дудуш да ги засука ракавите, пошто на социјалните мрежи се пофали дека дивата депонија е целосно исчистена. Уште еден апел се надевам и последен. Сите несовесни граѓани на Шуто Оризари, но и на околните општини што ќе се осмелат пак ова место да го претворат во депонија и ќе им следуваат најригорозните казни, предупреди градоначалникот Курто Дудуш. Инаку токму пасивноста на градските власти кон комуналната хигиена беше мотив за група граѓани преку социјалните мрежи да организираат акции за чистење на Скопје, па така беа соберени стотици вреќи отпад. Веќе следната недела во 17 часот најавена е и следната акција во Карпош 4 под слоганот "Не биди ѓубре", а движењето секојдневно добива се повеќе приврзаници, но и донации од фирми и граѓани кои не се во можност физички да присуствуваат на чистењето.